Денес е 6 јули, среда, почитувани гледачи, вие го следите најновото издание на регионалните вести на телевизија КИС. 6-годишно дете е повредено откако го удрел автомобил на патот од Желино кон Групчин. На регионалниот пат Желино-Групчин во местноста Добарски Грубишта се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко возило Peugeot 206 со скопски регистарски таблици, управувано од 29-годишник од Крушопек и 6-годишен пешак дете од Желино. Пешакот добил телесни повреди и пренесен е и задржан во Тетовската клиничка болница за натамошно лекување. Причина за оваа несреќа првично е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење. Пет лица се повредени, од кои едно потешко во сообраќајната незгода што утро во околу 9 часот се случила на патот Кичево-Гостивар кај Стража. Повредените се префрлени во болницата во Кичево, а едно лице е префрлено на клиниките во Скопје. Во сообраќајката учествувале две патнички моторни возила, Мерцедес со италијански регистарски таблици и Голф со скопски. Вчера околу 15 часот на локалниот пат Тетово-Силце, на нецел километар и пол после патот за Кале, патничко возило Форд Фокус со тетовски регистарски таблици, управувано од 57-годишник од Силце, загубило контрола, излетало од коловоз и се превртело на покрив. Од излетувањето и превртувањето телесни повреди добиле со патниците во возилото на возраст од 19 и 53 години од Целце, кои со друго возило биле пренесени во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош двајцата се пуштени на домашно лекување. Причината првично е неприлагодена брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на 80.000 денари. Ноќеска околу 2 часот и 30 минути на автопатот Тетово-Скопје, во непосредна близина на мостот во Желино, патничко возило Голф со скопски таблици што го управувал 26-годишник од Скопско Паничари, налетало, удрило и усмртило куче бездомник. Нема повредени во возилото, а причинетата материјална штета се проценува на 10.000 денари. Се воведува двосменско работење во периодот на летото во Тетовскиот одсек за управни работи во кругот на СВР Тетово. Целта е граѓаните потребните услуги да ги добијат брзо и квалитетно. Тетовскиот одсек за управни работи, сместен во кругот на секторот за внатрешни работи Тетово, во текот на летото ќе работи во две смени. Воведувањето на двосменско работење во насока да им се излезе во пресрет на потребите и барањата на граѓаните, да ги добијат потребните услуги брзо и квалитетно. По тој повод, одсекот денес го посети заменик министерот за внатрешни работи, Агим Нихиу. Јас како заменик министер за внатрешни работи сум тука да го изразам мојата непосредна поддршка за нас, за нашите служби кои ќе работат во две смени во периодот кога пешалбарите ќе бидат во своите домови. Нашите служби мора да бидат ефективни, ефикасни и поблиску до граѓаните. Токму за тие и ние сме тука. Двосменското работење во Тетовскиот одсек за управни работи ќе функционира до крајот на месец август. Советничката група на ВМРО-ДПМН од Гостивар преку соопштение реагира на поставувањето на табла со назив на мостот на реката Вардар во центарот на градот. Советничката група на ВМРО-ДПМН од Гостивар ја информира јавноста дека одлуката за поставување на табли со име на мостот кај основниот суд во Гостивар не е донесена на Советот на Општина Гостивар. Тоа што во саботата на мостот пред судот се поставени табли со негово именување е направено без да се почитува редот и без да се поднесе предлог одлука, па за истата да се разгледува и да се гласа од страна на советниците. Бидејќи на овој начин е прекршена процедурата, сакаме како представници на нашите гласачи и сограѓани да им соопштиме дека ВМРО-ДПМН нема дадено поддршка за ваквата постапка, иако сме во коалиција со ДУИ и дека ВМРО-ДПМН не стои за овој незаконски чин. Сметаме дека јавноста и нашите сограѓани имаат право да ја знаат вистината и поради тоа излегуваме со оваа соопштение. За се што понатаму ќе се случува во однос на ова прашање, навреме ќе информираме јавноста, се вели во соопштението на советниците на ВМРО-ДПМН во Советот на Општина Гостивар, Дафина Јовановска-Стојановска, Горан Давидовски, Тода Крстевска и Љубомир Ристовски.
По средбите на македонските политички лидери со германскиот специјален представник Јоханес Хајндел, заменик државниот секретар Викторија Нуланд, работите околу можните решенија за излез од политичката криза и датумот за избори ќе станат појасни. Ова го изјави лидерот на ДПА Мендух Тачи на брифинг со новинарите по прославата на годишнината на неговата партија која се одржа во Тетово. Можните решенија за излез од политичкиот чорсок како и приближниот датум за избори ќе се знае по средбите на македонските политички лидери со германскиот специјален представник Јоханес Хајндел и заменик државниот секретар на САД Викторија Нуланд. Ова на брифинг со новинарите го истакна лидерот на ДПА Мендух Тачи по прославата на годишнината на неговата партија. Тој смета дека меѓународниот фактор премногу ги толерира политичките лидери, што е причина според него за долговлекување на политичката криза во Македонија. Странските представници кои посредуваат во решавањето на кризата треба да имаат потврстав и повеќе да не ги толерираат разните барања и желби на политичките партии. Само на тој начин ќе се постигне решение и ќе се стави точка на кризата, но тие се предпазливи ги толерираат политичките партии, за да не излезат на површина меѓуетничките прашања, кои како вистински проблеми уште повеќе би ја продлабочиле кризата во земјата, рече Тачи. Лидерот на ДП изјави дека треба што поскоро да се возможат услови за кредибилни избори, па потоа да се одреди датум за одржување. Според сугестиите што ги добил повеќето експерти, спорните 42.000 гласачи кои не се најдени за време на теренската проверка, треба да бидат избришени од избирачкиот список. Се работи за гласачи албанци од 6-та изборна единица, кои дури со чист фалсификат ги злоупотребува за време на изборите ги користи како нивни гласови, изјави Тачи. Тој останува на ставот дека треба да се формира широка коалициона влада, но министерските места кои би припаднали на албанските партии треба да бидат поделени подеднакво на ДУИ ДП. Ваквата влада според Тачи би требало да го организира и одржи пописот, кој би гарантирал за прочистен избирачки список, кој како што рече, сега делува збунувачки дури за самата Државна изборна комисија. Мала потрошувачка, но добра снабденост на Тетовскиот зелен пазар. Цените не се високи, тврдат пазарджиите. Проблемот е сиромаштијата кај поголемиот дел од граѓаните. Добра снабденост, но мала потрошувачка на Тетовскиот зелен пазар. Продавачите на земјоделски производи се грижат за добрата понуда, но се жалат дека мала е куповната моќ на граѓаните. За празникот беше некако, не беше кој знаеш како парално не беше. Многу послабо. Можем слободно да речам над 50% послаба од лани, да не зборим. Зошто мислите дека е тоа така? Па што знам сега, народот не вработен, скупо е пазарот, без работа, нормално тоа може, што може друго. Без пари и ми е не го земеме, и ми е го платиме, и ми е сакаме да вадиме парче не баш никаде. И тоа, мислам. А воопшто сезоната како оди, дали купуваат воопшто? По слаба година. Па народ нема пара, криза, тоа е проблем. Иначе нисо цени високи, па нема народ пара, незапосленост, тоа е. Така. Криза, едноставно криза, нема народ пара, тоа. Што се купува најмногу? Па парлиџани, пипјарки, ништо друго. Само тоа. Потрошувачите пак со свое објаснување дека семејството на трпеза мора да седне, а за да се наполни со потребните намирници најмногу се купува кога семејниот буџет е полн. Сиромаштијата го прави своето, па така цените за тие кои пазарат се високи, а за оние кои продаваат мали. Цените и тие не са криви, и тие дур да стигне до тоа да го продае, он не зна. Ама ми што немамо пари, тоа друга работа. Или без работа. Еве, јас сум без работа, шикелак, отиде у стечај. И со 2000 денари, кој нема, Бог нека му помага. Па да ви кажем, не знам, валјда са добри. Пристапни се за семејниот буџет? Па зависи како за кого, не е за сите исто. Тоа е. Дали цените на пазарот се пристапни за потрошувачи? Секогаш. Немате приметби, одговараат, не е престапни? Дури се ефтини. За разлика од тоа што е, селекот секогаш бил многу експлоатиран. Јас не сум од тука, наминав од Лешок сум родом, инаку живеам од Скопје. Ова е се джаве. Околу цените на пазарот, што мислите, дали се пристапни за потрошувачите? Девојче, цените се пристапни, само парите се малку, и кога син ми работи за 100 евра, не таја ништо. А сната работи за 150 евра во конфекција. Струја плати, вода плати, што сакаш.
Од 20 до 40 денари се движи цената на доматите и краставиците за 1 килограм, иако има понуди за неколку килограми по цена од 100 денари. Од сезонското овошје најзастапени се праските, чија цена се движи од 30 до 40 денари по килограм. За освежување на тетовци им се достапни и лубениците и дињите. Лубениците со цена од 10 до 15 денари за килограм, а дињите во зависност од квалитетот се малку поскапи. Како превентивна мерка за заштита од пожари, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство денеска воведе ограничено движење на сите лица во шумите и шумските појаси, освен за лицата со дозвола од јавното предпријатие за стопанисување со државните шуми Македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја. Воведена е и забрана за палење стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата. Ограничувањето за движење во шумите е за периодот од 7 часот наутро до 17 часот попладне, а ќе трае до 15 август годинава. Како што информираат од Министерството, од 17 часот попладне до 7 часот наутро дозволено е движење на сите лица во шумите и шумските појаси заради одмори и рекреација на собствена одговорност за својата безбедност и обврската за ненанесување на штети на шумата, палење на отворен оган во шума и друго. Ова ограничување не важи за организирана тура туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови, која ќе биде во придружба на представник од јавното предпријатие Македонски шуми или националните паркови. За непочитување на одредбите од забраната укажува ресорното министерство на физичките лица затекнати во шума без дозвола од Македонски шуми и субјектите кои правуваат со заштитените подрачја за периодот од 7 часот наутро до 17 часот попладне, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност, согласно член 106 од Законот за шумите. Британија одлучи да се приклучи на инвазијата на Ирак пред да бидат истрошени сите мировни опции за разоружување, заклучува 7-годишната истрага на Чилкот, чија задача беше да ги истражи првите 8 години од војната. Главен фокус на извештајот е какви ветувања му има дадено тогашниот британски премиер Тони Блер на тогашниот американски председател Джордж Буш пред почетокот на инвазијата и дали Блер ја излажал јавноста околу заканата од оружје за масовно уништување кое се покажа дека не постоело. Зборувајќи за заклучоците, сер Джон Чилкот порачува дека заканата од ирачките оружја за масовно уништување била представена со сигурност која не била основана. Британија загуби вкупно 179 војници во Ирак. Американскиот председател Барак Обама силно ја подржа Хилари Клинтон за негов наследник на функцијата председател. Тој го пофали карактерот на својот екс-државен секретар само неколку часа откако FBI објави дека нема да покренува обвинение против неа за скандалот со незиниот приватен имејл. Клинтон и Обама заминаа заедно за Северна Каролина со председателскиот авион на првиот од серијата митинзи со кои Хилари се надева дека ќе ги активира гласачите на своја страна за ноемвриските избори. Министерството за здравство на Ирак соопшти дека бројот на жртвите од неодамнешниот бомбашки напад во главниот град Багдад се зголеми на 250 убиени луѓе, со што стана најсмртоносниот напад уште од американската инвазија во 2003 година. Во неделата возило полно со експлозив беше кренато во воздух во багдадскиот шиитски кварт Карада. Одговорноста за нападот ја презема екстремната сунитска групација Исламска држава, за која што шиитите кои се мнозинство во Ирак се еретици. Јужноафриканскиот параолимпиец Оскар Писториус е прогласен за виновен за убиството на неговата девојка и осуден на 6 години затвор. Писториус, кој инако е првиот параолимпиец кој пред 4 години на Олимпијадата во Лондон се надпреваруваше рамноправно со олимпиците, беше обвинет дека на 14 февруари 2013 година ја убил со пиштол својата девојка во неговиот дом. Тој се бранеше дека слушнал врева и мислал дека во куќата има крадец. Минималната казна за убиство во Јужна Африка е 15 години, а на Писториус му биле земени предвид олеснителните околности. Откако ќе отслужи половина од казната, тој има право на условна слобода. Времето денес беше сончево со умерена облачност, попладне променливо облачно, на повеќе места нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилување на ветрот. Утринските температури се движеа од 13 до 19 степени, а дневните од 22 до 30 степени. УВ индексот изнесуваше 8.
Утре предпладне наместа ќе има зголемена облачност, попладне облачноста ќе се намали. Ќе дува умерен повремено засилен северен ветер. Утринските температури ќе се движат од 13 до 18 степени, а дневните од 20 до 25 степени. УВ индексот ќе изнесува 8. Временската прогноза беше последната содржина од денешните регионални вести. Ви благодарам за вниманието и пријатно.